Мене ми припаѓа честа да го најавам годинешното спектакуларно отварање со мега популярната виолинистка, светски славната британка Ванеса Меј. На 12 јули на Антички театар ќе имаме една незаборавна вечер со уметничката која го носи епитетот светско чудо. Убедена сум дека заедно со оркестарот на Македонската филхармонија и вокалните солисти од Македонската опера и балет ќе направат спектакуларен концерт. На престојното издание на Охридско лето ќе имаме учесници и уметници од Италија, Австрија, Русија, Бугарија, Германија, Чешка, Словенија, Албанија, Норвешка, Хрватска, Франција, Србија, Косово, Финска и други земји. Нова пресконференција би ги издвоил еден од најпознатите челисти на светската сцена, русинот Денис Шаповалов. Неповторливата сопранистка Инва Мула од Албанија, која ќе настапи заедно со македонскиот тенор Георги Цуцковски и сопранот Дешира Клио. Тука е и дуото Гелебешо. Познатиот српски виолинист Стефан Миленковиќ, ансамблот Дорицо од Италија, будачкиот квартет Асасело од Германија, како и камерниот оркестар од Државната филхармонија од Бријанск, Русија. Сакав само да кажам дека ќе се обидеме. И тоа ми е некаква најголема желба е на некој начин ова Охридско лето да му го посветам на човекот кој што е заслужен за генерации и генерации театарски уметници, Горан Стефановски. За него Охридско лето беше нешто посебно, Охрид беше нешто посебно и мислам дека треба да најдеме начин како, се уште барам вистински начин за тоа, како да му се одолжиме, како да оставиме еден поголем печат за оно што тој го правеше за сите нас. Оваа година има представи, носиме представи од Словенија, од Хрватска, има представи од Македонија, се разбира, од Казахстан, од Турција, од Португал и од Србија.